За 50 на сто е зголемен бројот на пациенти на детско во Штипската клиничка болница. Неколку дена по ред, фреквенцијата на дечиња од сите возрасти е поголема и во амбуланта и на одделение. Дел од дијагнозите на дечињата се карактеристични за овој период од годината, но дел се изненадување и за лекарите. Најчесто се со гастроинтестинални симптоми, значи повраќање, проливи. Меѓутоа, интересно е, во овој период од годината изненадува што имаме зголемен број на фебрилни состојби. Посебно кај дечињата од 1 до 3 години имаме пролонгирани фебрилни состојби кои траат и до 7 дена. Ретко имаме компликации, значи со долно респираторни инфекти. А кај поголемите дечиња имаме кај неколку дечиња инфективна мононуклеоза и со лакунарни ангини. Покачена температура најчесто децата ја имаат од 3 до 5 дена, а на одделение се задржуваат само оние кои се веќе дехидрирани. За да фреквенцијата на дечиња се намали и здравјето им биде во добра состојба, лекарите со апел до родителите. Апелирам на родителите, пошто најчести симптоми, значи амбулантски кога доаѓаат, се повраќањата и проливите, да внимаваат каква храна внесуваат дечињата. Многу често тоа се деца кои што јадат храна од надвор и да внимаваат, значи, на квалитетот на исхраната во овој летен период. Инаку, во моментов на детското одделение се хоспитализирани 16 деца од целиот регион.